Партиите ги вкрстија копијата од како Државната изборна комисија денеска и официјално ги објави резултатите од одржаните парламентарни избори. Коалицијата предводена од СДСМ и БЕСА кои освоја најмногу мандати денеска ги повика сите пратеници кои се спремни да ги поддржат како што велат прогресивните политики да се придружат на оваа коалиција. Во дописот до од Бихачка и денеска потенцираат сите пратеници во наредниот парламентарен состав ќе имаат можност да се приклучат на прогресивните сили предводени од СДСМ кои обезбедуваат успех, напредок и развој поддржани од мнозинството граѓани и меѓународната заедница. Времето на поделбите и ретроградните политики на ВМРО-ДПМНЕ остана во минатото. Нема враќање назад кон изолација, опасност и неизвестност. Од ВМРО-ДПМНЕ пак и денеска во партиското соопштение со обвинување на адреса на СДСМ и лидерот на партијата Заев потенцирајки дека ниту граѓаните, ниту економијата нема сила да се справува со експериментите на Заев и СДСМ, бидејќи како што наведуваат во соопштението, СДСМ покажале дека ниту знаат ниту можат да се справуваат со целата криза. Баквиот став го подкрепи денеска во изјава за медиумите Игор Јанушев, кој пак додаде дека се водат неформални преговори со партиите од албанскиот блок за формирање влада, но вели кога ќе имаат поконкретни информации ќе ги откриле. Вели очекува да бидат повикани и на конститутивна седница во законодавниот дом. Во парламентот во овој момент има неколку политички партии кои што одаѓаат од албанскиот блок, како што кажав една од варијантите во МРО да помене, да формира влада и барем во овој период оние неформални средби и контакти дека се се одвиваат. Како се то, тоа ќе заврши, веројатно ќе бидеме сите благовремено информирани како и целата македонска јавност. Во меѓувреме пак и денеска поранешни функционери но и актуелни одредовите на ВМРО ДПМ повика партијата да го признае поразот од изборите. Градоначалникот на Кавадарци, Митко Јанчев, и денеска во интервју за Слободен Печат го изнесе својот став кој вели не е показател за поделеност во најголемата опозициска партија туку постоење само на различни мислења. Ставот на Дуј пак и вчера во анализа за телевизија 24 го повтори градоначалничката на Тетово одредовите на партијата Теута Арифи која посочи дека е не неприфатливо за интегративците, било какво коалицирање со партии кои се против договорите за добрососедство со Бугарија, како и преспанскиот договор. Алијансата за албанците и алтернатива пак се убедени дека ќе бидат дел од преговарачкиот процес за парламентарно мнозинство. Ставот на Левица и Натамо останува да бидат опозициска партија со двата пратеника кои ги имаат, а можност за преговори во парламентарното мнозинство оставаат и од ДПА кои освоја еден пратенички мандат. Веќе по линденските празници ќе бидат исцртани првичните контури на парламентарниот состав и на партиите и коалициите кои ќе делуваат како владеачко мнозинство во законодавниот дом.